Има огромен пожар кај Карпалак, навистина е голем пожарот. Информациите се дека горе некои 4-5 часа. Еве како изгледа тоа, ова е снимено пред можеби половина час, час. Тука е дополнително проблематично што навечер хеликоптери, канадери, манадери, тоа не работи ништо, не одат. Нели, они се многу способни и криви се штурците и лисиците кои што палат. Знаеш како беше, опавчињата на што, на глувчињата? На лисиците. А, со запалени опаши, да. Лисиците да, со запалени опаши, Firefoxовите и таму палат. Три дена нема дожд, има огромен пожар. А ние објавивме тука, првата емисија објавивме една порака од свиркач во Национални шуми, кој што тврди дека палењето на шумите не е случајно, туку намерно, претпоставува тој дека во содејство на раководните структури на Национални шуми се палат шумите, па потоа се сечат и се продаваат на приватни плаци низ Македонија. Конкретно во Радовиш. Ама го гледав и тоа за роднинските врски, што го извадивте, дека практично се приватизирани шуми, да, комплетно. Да, тоа е тоа, тоа е тоа. Директорот, кумот негов, другари и така натаму, братучеди, да, на кумот другар, сопруга.